Jedinstvena nevralgična točka, апропо вашето прашање, е беше помеѓу овие двата народа со црковниот спор. Од некаде 1967 година, колку што го разбирам спорот, и колку што го читам и колку што имам информации, дека не се спори македонскиот идентитет од Српската православна црква, не се спори ниту националната еманципација на македонците, туку спорното на Српската православна црква и Македонската православна црква е на начинот на кој го преземале, ја преземале автокефалноста, односно како они на свој начин тој свој канон го произвеле. И тука се случува некој расцеп. Значи, не се негира македонскиот идентитет, тоа повторувам, и не се негира македонската еманципација, туку се негира во црковниот свет таа нивна своја, свој канонски правила и свој нивни закони. Тука било спорно сето ова. Од друга страна, немам никаков сомнеж ради конфликтот со денес, со инвазијата на Русија во Украина, гледаме дека целиот свет почнува да употребува една реторика на мир и пријателство и сваќаме дека не е мирот работа во која ние сме умните и паметните и еманципираните, туку идејата е подобро е мир отколку да имаме страшна војна.